Но сите го сакаа, пошто Тоти беше Тоти. И добар фудбалер, и да. Одличен фудбалер. И оваа сега, значи, симпатичен, шармантен момак све. И оваа сега малце го рчка намерно. И му кажува некој од неговите најпознати гафови што ги имал. И вика, добро, вика, господине Тоти, вика, на вашите гафови се смее, вика, цела Италија. Дали, вика, некогаш, вика, сте се осетиле да ви е непријатно, глупаво да се осеќате, да ова, да она? Затоа што навистина, вика, ова, вика, се стварно, вика, многу смешни гафови на кои што сите ние сме се смееле. И Тоти ја гледа и вака и вика. Вика, знаете што? Јас сум сакал, вика, не дека јас сум сакал да се родам малце, вика, посиромашен во интелигенцијата, така кажа, посиромашен во интелигенцијата. Токму затоа, вика, сум останал посиромашен и во образованието. Ја, вика, сваќам дека не сум паметен човек. Вака го збори цела Италија, 60 милиони го гледаат. Јас, вика, знам дека не сум многу паметен човек. Но среќен сум ако и со моите гафови, кои што се, нели, ненамерни, вика, им ги правам луѓето да се осетят среќни, задоволни, едноставно да ги насмеам. Следниот ден немаше медиум печатен